Нешто порано во споредба со претходните години, производителите на индустриската црвена пиперка Ајварка го пренатрупаа зелениот пазар во Кочани, нудејќи ја по цена од 30 до 35 денари за килограм. Раната берба е последица на екстремно високите температури и сушата, кои патем негативно се одразија како врз приносите, така и врз квалитетот. Па луѓето зимат веќе, тек почеток е. И сега веќе почнува, мислам, сезоната на него. Стават луѓе за пинџуре, за ајваре, стават без проблем оде се. Ајварскиот пипер е од 35 до 30. Не е скапа, реална е таа, привидејќи да произведеш ова, не е лесно на 40 степена доле у Струмица. Најмногу штета имаше и пиперот доста се уништи, имаше и од времето, инсекти таму, вама, доста зашто се даваа средства. Испроизведање у Просеникова, природно, убаво, направено и многу убав ајвар изла. Слабо со многу труд и мака е изваден тај пипер. Се е изгорено другио. Карактеристика на денешниот пазарен ден во Кочани е мощна слабата понуда на домати, популарниот црвен или розов патлиџан, практично го немаше на тезгите, а и тој што се продаваше беше со мощна слаб квалитет. Заради сахарските, тропските, субтропските температури, кои не се својствени за нашата умерено континентална клима, значи имавме неприродни на место 26 до 30 степени, на кој најубаво вегетира доматот и пиперката, не имавме неприродни, како што реков, сахарски температури од 40 па и до 45 степени. На таа температура растението доживува температурен стрес, односно температурен шок, со што се блокира, односно обструира процесот на хлорофилна асимилација и фотосинтеза. Со тие обструкции, од тие неприродни температури, имаме 10 куван, односно 5-стука намален род, па затоа немаме ни квантитет, ни квалитет. И затоа доматот го имаме се помалку и неквалитетен. Сезоната за подготвување зимница се уште не е започната, меѓутоа поместувањето на зреењето на градинарските и индустриските култури сигурно ќе ги принудат домакинките уште сега да ги засукаат ракавите и да се фатат за работа. Во спротивно, одредени производи може да ги снема или пак нивните цени драстично да пораснат.